Здраво насите! Аз съм Севиня Лъчка, добре дойдете в моето ново видео на моят YouTube канал. Какво ще гледате по наслава днес, как го снимам вторият влог 24 часа в кола до Германия сега. Се извинявам, много се извинявам, що нямаше видео. Знам, значи няма време, стварно няма време и почнуваме. Да снимам в Скопие, сега сме около Манава, спред малко поминахме Батарина и продължуваме път отправа. Нямаме толкова работа, какво ще имахме предходният път. Овде ми се моите лега, аз съм обседнат с лего и позади в ГП-кот имам още едно, ще си го купи всега. Ева сме стигнахме сега на граница в Сърбия и сега ке влизаме в Сърбия. Първият тунел, какво ще гледате? Сега сме в Сърбия и първият тунел. Малко ожеднев, така да. Още един тунел. Овде има много снег. Ова ни е нашата първа пауза, какво ще гледате в Нови Сад. И ако се преживате, защо е темница? Епа темница е затощо по-късно тръгнахме. И сега още малко ќе продължиме. Застанавме, добро повеќе возевме, не застанувавме одма. И затоа е темница, мислам. Ама надвор е мразалник, колко е ладно надвор. Вие тоа не можете да го, значи, да го приметите. Значи, не можете да го приметите. Знам дека нищо не гледате, но моментално лекавме во кола. И да, значи, светлото от позади, аз си играм вака со него цело време на камера. Това не пуште, не пуште. Това е прето е татко ми и се прави какво те пъде на гжавара. Е, орце! Орце! Ке те лежам? Ке ме лежиш? Што? Ке ме... Деца ме гледат комната! Не, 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 брука. Овде... Сега сме на границата, че Стефан не зна да каже. И аз ке го водам до край на видеото. Бъде на опочет. Ако што можете да гледате, значи плаудира, овде радиото плаудира. И овде чекаме на граница. We will miss you. Не знам што... Што? Не, чекай, не знам да читам. Значи автобусива... Кажува, значи гледайте. Таму покажува free wifi. Free wifi, аз се отидов да видам дали има free wifi. И треба да напишеш лозинг. И ние пробуваме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Е, на този автобусива, но немаш шанс. Ау, от душа малко ми тази. Дали слушате и вие, пишете ми в коментари. Тук ще гледате, мене ми се пълни телефонът, додека снимам. Значи, ние имаме ваква, значи, добро ще имаме ваква за около, за да ми се пълнят телефоните. И добро, што ми свети полначав, затоа што може да се види дека ми се полни телефону. И уште не сме на граница. Чека малко, те шкоро не фати на граница, те шкоро. А зашто кочи, Воена, види ме? Зашто кочи? Деме. На Бабодана ми... Мене на Зорица. Која е црна-бела сила? Плава, жолта, црвена зорица. А, откъв е баба. И ние уште на граница, цел живот на граница.
Жолто комбе дойде да не взема, затоа што ние играме ова и ние сме уште на граница. Дички, ја провалевме лозинката на вифито, не ми се верува. Добро утро, добра помината вечер, како сте, што правите? Пред пола сат станав, не, помалку. Сега сме во Унгарија, спиевме во Унгарија и уште малку ќе влеземе во Австрија, така да и тоа ќе снимам. Значи, мојата сестра... Абе, чекај малку, дојди вам. Мојата сестра има протези отвори уста. Што ти е? Чека да така се смееш. Аба не се ком. А, камионче няко. И здраво на сите и добро дојдовте во мојата денешна видео. И денеска снимаме 24 часа влог. Не може. Стефан, снимам видео, не ме прекинули. И денеска јас снимам видео вместо Стефан, бидејќи Стефан го има мојот телефон. Ако не си го лайкнал до сега видеото, срам да ти е. Само ти кажа. Не. Да, јас ќе излагам. Извинете ако има кофе. Ау, не бој толку јако. Без нава. Убива. Не бој толку јако. Мом се. Те боли, бейбе. La Miami, la Miami. Знам да желиш да ме видиш, а ти стари брани. Не си интересен. Здраво на сите, јас сум Стефан Јовановски и денеска ќе бидам на кваката од колата. Значи, има гужва, стварно има гужва. И кога ќе поминеме гужвата, ќе влеземе во Австрија. Здраво. На колите. Здравје. It's makeup time. Ајде шминкај се. It's makeup time check. А ја овде за остан. Низ бега сосот, сос низ бега SOS. Низ бега SOS. Сеја поминуваме овде. Како што можете да видите. Ги титаме сите, на граница сме уште. И уште не сме излегли од Унгари. Чекай да? Во мир. Виден сум. Нада бе ти, па бубиш то. Не, гледам мало место и да се шватам. И јас кога се извинувам за сите можни таблици во видеото. Ама ајде камионот идеш. И јас кога ќе стигнам дома ќе видам мирен сон. А? Мирен сон. И јас кога ќе стигнам дома ќе имам мирен сон. Ти имаш мирен сон, какав пост бе. А, немој. Абе, не! Епа, затвори го Да се плашам да не ми падне телефонов. Сега уште малку ќе поминеме Австрија и ќе поминеме конечно во Германија. Ама тука е многу убаво затоа што има премногу снег и во Германија нема. Моментално купивме медвал, затоа што бевме гладни и сега ќе јадеме. Ням, ням. А иначе до сега поминаа 24 часа и 15 минути, така да челенджот е решен. Hello darkness, уште едно компрче ми остана.
Znači, koliko ima sneg, gdje to mega, znaš, koliko imaš rama, rama imaš sneg. Do svega ne se gleda drva tam. Eve, pak. Svega sme u Germanija. Pred malko vlegovme. I super, ušte malko imame do doma. Eve. Rama, znači rama, bela. Inače, ako niste znali, obožavam da se javam kosata. Jedva čekam da mi porasnu što malo za da možem povijek da se javam. Priljubav je sam se doći. Poleka, poleka, se stemnova, ja se javim Živče. Pogledov sam se doći. Моментално и укра на очарите на сестра ми на Бояна. И малко ке влогам. Ето так. Нали ваше брат? Я съм сега главния. Страдала, страдала. Не е първ път, че се случва ова. Еве, аз ти ти кажа. Добро ли? Влагай около, влагай, влагай, абе влагай. Абе, доста играш, а е, сега ти изкочим. Сега ти изкочим. Сега ти изкочим, сега ти изкочим. Сега ти изкочим. Стефан! Извини, колко фоловерс имаш? Чекай, да. No internet connection. Да се плугнам в internet connection. Ай се бърна. Ай се бърна. Ай. Ай. Уза! Сима, къде ще време са ни на стопирето? Само да изключим бис. И за край сакам да ви ги покажам моите лега, сега тук ги видите. Еве ги, сега ви ги покажам. Ако ви се допадна, не забравяйте да ставите лайк, субскрайбите се на моя канал, а ние се гледаме в следното видео. Чао!